Метео, Метео, Велес, Велес, Велес. Метео Велес, 26 јуни 2019 година. Ајде уште денеска попладне и во вечерните часови можно е да има локална нестабилност на повеќе места во државава. Нестабилност очекува поизразена околу планината Кожух, југоисточниот дел од државава, потоа Кривопаланечкиот и Берилскиот регион. Локална нестабилност, значи можно е таму да има и појава на слаб град, можно е и да има и појава за кратко време на пороен дожд, она сина боја значи поизразени врнежи на дожд, жолтите кругчиња покажуваат каде би имало поизразени грмотевици и можно град. Гледаме дека некаде околу Демир-Капискиот регион, Теквешијата, Пелагонискиот регион, Битолскиот регион, некаде во близина околу Дебарскиот регион, слаби врнежи се очекуваат околу Тетовскиот и Гостиварскиот регион, можни се кратки локални врнежи и грмотевици. Такво ќе биде времето во текот на попладневните часови, а од утре постепено стабилизирање на времето. Метео, Метео, Велес, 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 Велес.